Левица, ВМРО и СДСМ активни во Штип, одржани неколку пресконференции и најавени неколку нови проекти. Денес Левица зборуваше за подобрување на условите во кои работат пожарникарите. Значи, ние ќе инсистираме подитно реновирање на пожарникарниот дом, греење, чистење од штетниците и слично и купување на нови униформи. Колку сака нека се скапи, од овие луѓе зависат буквално животи. Значи, овие луѓе треба да се приоритет, а не некои други работи за кои што градот троши пари. Кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН Илчо Захариев најави дека во наредните 4 години ќе се фокусира на индустријски развој преку проширување на постојните индустријски зони и изградба на 2 нови. Се наоѓаме на местото Плуждино. Овде ќе никне нова индустријска зона, каде ќе имаме 18 плацеви за изградба на 18 фабрики со површина од 5 до 6.000 метри квадратни, и тоа за лесна и загадувачка индустрија. Имаме заинтересирани инвеститори. Ова индустријска зона се наоѓа покрај регионалниот пат Штип-Радовиш, во непосредна близина на живинарската фарма. Ова индустријска зона ќе даде големи развојни потенцијали и голем број на работни места за невработените. Втората индустријска зона, што е за нас многу значајна и битна, е индустријска зона Запад. Тоа е една индустријска зона која оди од Актива, Сема Квешем, па се до Калимерово, на 350 хектара ќе бидат предвидени над 350 нови локации за изградба, значи на погони, фабрики, секако тука ќе бидат предвидени, значи, трговски центри, големи маркети, и што уште позначено ќе дадеме комплетна логистика на транспортерите да бидат лоцирани надвор од нашиот град. Пресконференција одржа и партијата ВМРО ДПМН, на која зборуваше за проекти наменети за младите. Освен планираната изградба на нов студентски дом, во насока на подобрување на ученичкиот и студентскиот стандард, во план е реконструкција на студентскиот дом Браќа Миладиновци. Во план е изградба на скейт парк со кој за прв пат ќе им се овозможи на љубителите на скејтањето да уживаат во овој спорт. Штип за прв пат ќе се здобие и со велосипедска патека за екстремен спорт. Ова се само дел од проектите наменети за млади. СДСМ на пресконференција најави целосна гасификација на Штип. За 4 години ќе изградиме 20 километарска секундарна гасоводна мрежа. Со воведување на природниот газ ќе создадат услови за поголема економичност во работењето во индустријата, намалена потрошувачка на енергенси, зголемена продуктивност, намалување на трошците за инвестиции, привлекување на нови инвеститори и отварање на нови работни места, намалување на трошоците за грејење на домаќинствата, намалена емисија на штетни гасови во атмосферата, намалена нелегална сеча на дрва, што е особено важно за зачувување на постојниот шумски фонд, кој во општина Штип е на сосема ниско ниво. Сите заинтересирани домаќинства, јавни институции, приватни и домашни инвеститори ќе имаат бенефит од овој капитален проект.